Судбината на македонскиот народ е големите одлуки да ги носе во месец септември, посочи на синоќешната трибина во Штипската населба автокоманда министерот за надворешни работи Никола Димитров. Македонија нема друга иднина освен европската. Смета дека секој граѓанин е одговорен за својата држава, која во изминатите години наедена ни за препреки. Иднината на Македонија во Европската Унија и НАТО, а на 30 септември е шансата која треба да се искористи. Требаше да бидеме прва призната република од бивша Југославија, заедно со Словенија. Бевме последна. Требаше да влеземе први во Обединети нации. Влеговме последни. Влеговме последни во ОПСЕ и во Совет на Европа. Имавме две ембарга и се мачевме за меѓународно признавање. Требаше во НАТО да влеземе 2008 година со Албанија и со Хрватска. Кандидати сме за Европската Унија од 2005 година. Тоа се 13 години. Генерација една ни помина, јас сум сега меѓу 45 и 46, чекајки 27 години. Конечно, да ја заштитиме Република Македонија, да ги затвориме и зацврстиме нашите граници, да го зацврстиме нашиот македонски јазик и македонски идентитет, се со цел на крајот да влеземе горди со крената глава, со кренато чело во Европскиот сојуз на народи. Во наредните денови министри претеници кои се дел од коалицијата за Европска Македонија ќе бидат дел од кампањата Излези за Европска Македонија, а ќе имаат средби со граѓани и трибини.